Обштинското основно училище Сан Домасев од Струмица. Зимскиот распуст го поминува работно. Денеска веќе трети ден во училиштето се случува обука од проектот за меѓуетничка интеграција во образованието и веќе поминаа до денеска над 50 наставници. Утре очекуваме да ја завршиме обуката со вкупно 75 обучени наставници и дел од родителите. Проектот го реализираше тимот на училиштето, кој што е задолжен за дисеминација на обуката, и од проектот во следниот период ни следуваат доста активности кои училиштето треба да ги сработи. Ние сме посветени на идејата да дадеме придонес во промовирање и поддршка на мултиетничкиот карактер на нашата држава. Во моментот се реализира обуката меѓуетничка интеграција во образованието. Тоа е проект кој што е финансиран од УСАИД, во соработка со Македонскиот центар за граѓанско образование и центар за човекови права и разрешување на конфликти, ќе се реализира во сите училишта, основни и средни во Република Македонија. Во оваа прва фаза се опфатени 4 општини, тоа е општината Струмица, општина Битола, општина Бутел и општина Тетово. Целта на програмата е сензибилизација во однос на меѓуетничките прашања. Во текот на реализацијата на оваа програма, секој училиште ќе избере партнер училиште со кое што ќе соработува. Целта е да се запознаат учениците помеѓу себе, да се запознаат наставниците и да најдат начин и ниво на соработка кој што би било од нивна важност во однос на наставната програма и во наставните активности. И битно е да се одбележи дека вакви проекти за меѓуетничка интеграција во образованието има неколку, 3 или 4 во Република Македонија, кои што во моментов се реализираат. Веројатно, потребата од ваква, од решавање на вакви прашања било доминантно во одлучувањето. Проектот е поддржан од Владата на Република Македонија и Министерството за образование и наука и се надеваме дека по завршувањето ќе имаме на средноручен и долгорочен план поинаква слика за меѓуетничките односи во Република Македонија. Зборуваме за обука, зборуваме за тим кој што пренесува и десимилира обуката и бројот на наставници, меѓутоа во што поточно се состои обуката, во кој правец се едуцира образовниот кадар за полесно имплементирање на обуката. Начини на соработка со партнер училиштата. Значи, првиот дел од самата обука е се разговара околу предрасудите и стереотипите. Неопходно е запознавање помеѓу оние кои што се различни или кои ги чувствуваме различни, кои што не се од, конкретно од нашата етничка група, за да можеме да воспоставиме контакт. При самото запознавање се рушат бариерите, дека оние кои што се различни се поинакви од нас и имаат поинакви сваќања. На крајот на краиштата сите живееме во една држава, во Република Македонија, и неопходно е да си помагаме и да соработуваме помеѓу себе, за да можеме да имаме подобар живот. Како е предвидено да биде изборот на партнер училиште со кој што ќе се соработува и на кој начин ќе се реализира таа соработка? Постојат детални упатства во тој однос. Имаме неколку категории на еднојазични општини, двојазични или тројазични општини, па понатаму категорија на училиште, еднојазично училиште, двој или тројазично училиште. Оние кои што се двојазични или тројазични училишта можат активностите да ги прават во склоп на самото училиште, меѓутоа оние кои што се еднојазични неопходно е да изберат партнер училиште. Двојазичните и тројазичните училишта мора да бидат ставени на располагање на потребите на еднојазичните училишта. Во овој случај, основното училиште Сан Домасев или сите други училишта кои што се во општина Струмица и се еднојазични, ќе треба да изберат едно партнер училиште кое што ги има на списокот од општините кои што веќе се во првата фаза на реализација на проектот. И предвидено е да се реализира за 4 години. Што ќе се работи за тие 4 години? Постојат самостојни активности кои што треба да ги направат училиштата и заеднички активности. Самостојните училишта е веројатно првиот дел од фазата. Тук имаме модификација на визијата и на мисијата на училиштето, односно на годишната програма. Визијата и мисијата се во склоп на годишната програма на училиштето. Понатаму дел од запознавање преку наставните и во наставните активности за културата на другите етнички заедници кои живеат во Република Македонија, тоа се значи самостојните активности, а заедничките активности ќе бидат
избор на самото училище. Значи, кога ќе се воспостави партнерство со училището, кое што е, да речем, например, од албанска етничка заедница, значи на албански иностранен јазик, е, во таа ситуација заедно ќе се договорат самите тимови за тоа која заедничка активност. Дали тоа ќе биде заеднички излет, дали ќе биде заедничка спортска манифестација или музичка манифестација, дали ќе имаат настава во природа заедно некаде неколку дена група на ученици и така натаму. Значи тоа е избор кој што ќе го направат самите училишта.